вам претениците кои имаат предлози. Коалиција на лагата која ќе има најкраток мандат во историјата на земјата, вака опозицијската ВМРО-ДПМН го причека експозето на мандатарот Зоран Заев за идната влада, откако го слуша обраќањето на Заев и го испратија со УА одговорницата. Опозиционерите не штедеа на зборови за да го искажат своето негативно мислење за програмата на идната влада. Александар Николовски беше прв од ВМРО-ДПМН кој на мандатарот и на предложените министри им порача дека немаат капацитет да донесат промени во земјата. Македонија скапува во корупција. Тоа е тажната вистина за Македонија. Корупцијата ја има од најниско до највисоко ниво. И овај предлог за влада нема капацитет да се избори со истото. Затоа што треба да почне од себе. Ако тоа не го направија во изминатите 3 години, не гледам ни една причина зошто би го направиле тоа во следниот период. Затоа што не се способни да почнат од себе. Предложената влада Николовски рече дека е континуитет на предходната со стари кадри, но и на криминал и на корупција, на која и порача дека ќе биде соборена оваа есен со демонстрации на улица. Тој на Заев му забележа дека не кажал ни збор во експозето за земјоделието, дека со предходната влада оставил буџетска дупка, дека нема изградба на патишта, а борбата со ковид кризата дека се користи само за личен пиар. Во сличен манир Антонио Милошовски го обвини Заев за лага, забележувајќи му дека ветува инвестиции и економски напредок, а не предвидел ресор за привлекување на странски инвестиции. Као оваа влада во следниот период ќе биде влада на големи економски разочарувања. Честа на идната влада и мандатарот одговорницата е бранеше Дамјан Манчески, кој рече дека по 30 години чекање, горливите прашања се решени и конечно ќе може владата да се посвети на секојдневните прашања на граѓаните. Во кампањата бе вклучен тука во изборната единица 1. Немав многу време да пратам што говорат другите. Па и премиерот, односно мандатарот Заев. Два збора кои што редовно ги повторуваше во неговите говори. Економија, правда. Економија, правда. Економија, правда. Тоа е тоа што ќе се случува 4 години. Но освен дискусија за идната влада, седницата беше искористена и за лични и партиски препокувања. Колега Манчевски, во вашиот познат ироничен стил, очигледно е дека се уште живеете во таа ваша фантазија елитистичка, ќе почнам од последното, редно е да имате контакт со граѓаните. Вие мислите дека вие како партија имате контакт со граѓаните? Кога го гледам овој довчерашен министер, а сегашен пратеник, како живчено благоглаголи и морализира, си викам, тој ли е истиот што еден регистар за јавни службеници и за чиновници не успеа да направи во неговиот мандат? Треба да ве подсетам во што ја претворивте јавната администрација, да ве подсетам во што го претворивте судството и обвинителството, на кое што не имало возможувавте ниту ресурси, а ги злоупотребувавте кадрите. Е, тоа нема да се случи, но тоа вас не ви одговара. Иако до паузата во 14 часот главно дебатата се одвиваше помеѓу пратениците од СДСМ и ВМРО-ДПМН, во попладневниот дел од дебатата се вклуча и пратениците од коалицијата на Алијанса за албанците Алтернатива, кои ги обвинија дуј дека и по толку години на власт малку направиле за албанците во земјава, пошто им реплицираа пратениците од дуј. За збор на седницата за избор на новата влада за која треба да се гласа најдосна утре на полнок, пријавени се околу 20 пратеници.